Добар ден, ова е терминот за планинните вести на Канал Плюс Телевизија. Почнуваме со најава на делот со одржините. Од 1. јануари 2016 година бесплатен превоз во јавниот градски собраке за сите редовни студенти од државните универзитети секој ден во неделата, најави премиерот Груевски. Денес православните христијани го слават Свети Климент Охридски Чудотворец, патронот на Македонската православна црква. Електронскиот шалтер и оделенијата за катастар на недвижности низ Македонија и денес нема да примаат барања и да издаваат податоци. Премиерот Груевски по повод празникот најави два проекти кои се однесуваат на младите. Едниот од нив е бесплатен превоз за студентите во јавниот собраке. Првиот проект кој сакам да го објавам и кој се однесува на студентите е проектот бесплатен превоз за студентите. Започнувајќи од 1. јануари 2016 година и со цел грижа за повисок студентски стандард, на сите редовни студенти на државните универзитети ќе биде овозможен бесплатен превоз во јавниот градски собраке. Најави премиерот Груевски. Сите редовни студенти од државните универзитети ќе можат да користат бесплатен јавен градски превоз секој ден во неделата на сите линии. Со оваа мерка е предвидено на сите редовни студенти од државните универзитети да им се доделат картички од јавното сообраќајно предпријатие Скопје и другите јавни предпријатија во градовите каде што има јавен автобуски превоз, со цел да можат бесплатно да ја користат услугата на јавните сообраќајни предпријатија. Едно шалтерскиот шалтер и оделенијата за катастар на недвижности низ Македонија и денес нема да примат барања и да издаваат податоци. Причината за ова е надодградба на електронскиот систем со нови хардверски решенија. По надоградбите на електронскиот систем и хардвер, катастарот ќе ги подобри своите капацитети за реализација на идните проекти, ќе се зголеми безбедноста на податоците и ќе се подобри брзината на решавањето на предметите и издавањето на податоците, информира Агенцијата за катастар на недвижности. Продолжуваме со празнична тема. Денес се слави Свети Климент Охридски и Чудотворец, патронот на Македонската православна црква. Во сите храмови на Македонската православна црква вчера се служеше празнична богослужба, а денес Света архиерејска литургија. По повод празникот честитка упати градоначалникот на Штип примариец магистер Илчо Захариев. Свети Климент е голем наш верски празник. Свети Наум и Свети Климент се дел од нашето духовно ткиво. Ако ја почитуваме историјата и традицијата на нашиот народ, можеме да кажеме дека христијанството и македонската православна црква се длабоко во срце на сите македонци. Затоа и Свети Климент како празник, човекот кој го направи првиот универзитет, кој направи сесловенски универзитет, кој ја ширише писменоста на овие простори, заслужува да биде почитуван и славен. Посакувам на сите оние кои имаат име Климент, да им го честитам и имениот ден и нека има што повеќе такви празници, кои ќе бидат и духовно одмарање, но истовремено и за отварање на нови објекти кои ги гради локалната самоуправа. Сообраќајна несгода се случи вчера во близина на Кочани. Млад возач кој немал возачка дозвола, управувајќи патничко моторно возило Ford Focus со неприлагодена брзина, излегол сообраќајната лента на тротоарот и удрил во двајца пешаци кои случајно се нашле таму. Делницата од железничката пруга до надвозникот кој обиколницата годинава представува црна сообраќајна точка, бидејќи за два месеци овде се случија три тешки сообраќајни несреки. Во денештата млад возач кој немал возачка дозвола управувајќи патничко моторно возило Ford Focus со неприлагодена брзина излегол од сообраќајната лента на тротоарот и удрил во двајца пешаци кои случајно се нашле тука. Поради големата брзина, возилото притоа удрило во друго паркирано Renault 4,
при што практично паднало на неговиот кров. Во несреќата потешко се повредени три лица. Возачот на Форд Фокусот и еден од пешаците се задржани во болницата во Кочани, а повозрасниот пешак со возило на брза помош е пренесен во медицинскиот центар во Штип. Телевизија Кочани дознава дека момчето што го управувало Форд Фокусот било на возраст од 26 години, немало возачка дозвола, а возилото го украл или позаемил од неговиот брат. Јавен обвинител и екипа полициски службени лица извршија увид на местото на несреќата. Истрагата е во тек. Улицата Тодор Чучков во еден од најстарите делови на Штип доби нов асфалт. Средствата во висина од 1 милион динари се издвоени од општинскиот буџет. Свечено беше пуштена во употреба асфалтираната улица Тодор Чучков во еден од најстарите делови на Штип, каде повеќе од 40 години немало никакви интервенции. Ние сме локална власт која не дава празни ветувања, напротив, ние сме во нашите урбани заедници и постојано и како партија нормално и како локална власт се трудиме да им возможиме поудобен живот на сите граѓани. Со ова покажуваме дека не ни се битни само централните градски подрачја, битни се оние делови во стариот град, каде на вистина времето си го направило своето, а каде живее на вистина на заедница која на вистина има потреба да има и добри улици, и тротоари, и парки, места и уредени паркови. Така да мислам дека со пуштањето на оваа улица покажуваме дека останатите улици во ова населба ќе бидат направени наскоро. Покрај асфалтот оваа улица наскоро ќе биде и хортикултурно уредена, најави директорот на јавното предпријатие ИСАР Ангел Бојаджиев. На ова улица Тодор Чучков сакаме да најавиме исто така дека во план сме и веќе работиме на тоа на планот. Жардинерски ќе го средиме овој дел овде шкарпата што е горе кај што се контејнерите, ќе биде средено жардинерски, ќе бидат посадени доста цветници и со самото тоа што урбан ќе го направи овде паркингот и благодарение на градоначалникот што се направи ова улица, ќе биде доформено целото, значи ова мало и ќе биде едно пристојно место за живеење и слободно може да се мине по ова улица. Улицата Тодор Чучков е асфалтирана со средства од буџетот на општината во износ од 1 милион денари. Инаку градежните активности за инфраструктурно уредување на градот ќе продолжат се додека временските услови го дозволуваат тоа. Авион на француската компанија Air France на летот од Сан Франциско до Парис принудно слетал на аеродромот во Монтреал поради најава од бомба. Од аеродромот било соопштено дека во авионот на летот под шифра AFI-83 се наоѓале 231 патник, како и 15 членови на екипажот. Исто така е наведено дека аеродромот е во контакт со авиокомпанијата Air France, како и тоа дека истрагата е во тек. На аеродромот стигнаа специјални полициски единици. Ова е втор случај на свртување на авионот од рутата поради најава за бомба во последните два дена. Предходно авиокомпанијата Контрас на летот кон Хуркада морала да ја промени маршрутата на Србија и принудно да слета во Будимпешта. Американски официјални представници потврдија дека руски бомби, а не американски воздушни напади, биле причина за загадувањето на неколкумина сирски владини војници во источниот дел на земјата. Сирија вчера ја обвини коалицијата предводена од Соединетите држави, која се бори против милитантите на Исламска држава, дека нападнала касарна на сириската војска. Русија изврши напади со ракети со долг дострел, изјавени именува на американски представник, додавајќи дека Вашингтон не е во војна со режимот на Асад. Австрија почна изградба на ограда од границата со Словенија. Ова е прв случај на укинување на ограда меѓу две држави од Шенген простор. Минатиот месец властите во Виена објавија плановите за изградба на ограда со бодликава жица во должина 3,7 км во околината на граничен премин на Шпилфет. Австрискиот канцелари изјави дека двуметровата ограда ќе помина за поефикасно справување со приливот на имигранти и бегалци кои сакаат да влезат во земјата од Словенија. Представник на австриските власти изјави дека изградбата на оградата ќе заврши до 25 декември. Владата не ја исклучува и можноста за изградба на 25 километарски зид ако мерките не проработат.
Во Фудбалската федерација на Македонија вчера со ждрепка беа извлечени полуфиналните двојки во Купот на Македонија. Бранителот на трофеот Работнички и другиот фаворит за триумф Шкендија се избегнаа во полуфиналната рунда од Купот на Македонија. На вчерашната ждрепка, извлекување во куќата на фудбалот, Работнички за противник ја доби Брегалница, а Тетовци го добија Хоризонт Турново. Првите надпревари ќе се играат на 2 март, а реванш надпреварите се на 13 април. Денес и утре ќе се одигра последното шесто коло во Лигата на шампионите. Последните 7 патници во првата елиминаторна рунда од елитното клубско надпреварување ќе бидат познати по одигрувањето на ова последно коло од 8-те групи. Само за подсетување, пласман во 8-ми на финалето веќе обезбедија Барселона, Зенит, Бајерн Минхен, Реал Мадрид, ПСЖ, Атлетико Мадрид, Бенфика, Ювентус и Манчестер Сити. Овде е крајот на вистите, повеќе за денешните активности гледате во Дневникот во 16:30. Имајте пријатен ден.